Марчело Гандини, кој важеше за еден од најславните автомобилски дизајнери, почина во својата 85-та година. Роден е во Торино, во семејството во кое уметноста се ценела бидејќи татко му бил диригент на оркестар. Неговиот талент сепак бил на друго поле и тој во 1963-та се обраќа до Бертоне барајки работа. На тоа силно се спротиставува тогашниот главен дизајнер на студиото Джорджето Джуджаро, но кога тој после две години ја напушта куќата, Нучо Бертоне го ангажира. За 15 години, колку остана таму, Гандини создаде многу импресивни креации, меѓу кои најубавите и најпознати италијански спортски автомобили. Негово дело беа неколку модели на Ламборгини, како Миура и Конташ, потоа Ланча Стратос, Ферари Дино, Масерати Гибли и многу други. Својата работа тој не ја ограничи само на ексклузивни модели, бидејќи, на пример, им даде душа и на BMW серија 5, втората генерација на Renault 5, Citroen BX и Volkswagen Polo. Иако повеќе не дизајнираше, остана активен до последните денови на животот.